начините и каналите на кои што ќе може да комуницираме и да ми поставувате прашања се моите лични профили на Инстаграм или Фейсбук. Може да кликнете фолоу или лајк, Коуч Јосиф ќе го најдете мојот профил, да ми поставите прашање преку порака и да го добиете одговорот во оваа рубрика. Истото може да го правите користејќи ги хаштаговите Аск Јосиф на социјални мрежи или па броевите на телевизија Телма. Дали диетите за чистење и детокс ќе ми помогнат да се ослободам од празничното прекумерно јадење и килажа? Тања, можеби ќе ти помогнат од празничното прекумерно јадење, но за килажата нема да ти помогнат. И во принцип, диетите кои што се рекламираат или терминологијата детокс ја користат, се по мене една голема фарса за многу од нас, затоа што пишува детокс не значи дека ќе се детоксифицира телото. Најдобриот начин да се детоксицираш е да не се токсицираш. И во принцип сите тие диети кои што генерално промовираат многу малку калории, промовираат можеби најчесто смутиња и храна од растително потекло, можеби ќе ти покажат некаква бројка на вага, но најверојатно гладта ќе ти биде присутна во текот на целиот период, енергијата можеби нема да ти биде присутна во тој период додека ти ја практикуваш така наречената детокс диета или диета за чистење. И искрено мојата препорака е воопшто да не вметнувате такво нешто во својот живот и во своите прехрамбени навики. Најдобриот начин за да одржиш добро тело и да нетоксицирано тело полно со енергија е да во континуитет низ целата година практикуваш добри навики, а тие добри навики подразбира се што природата ни дала, се што можеби на трапезата ние можеме секојдневно да го користиме и во прашање се одлуките на твоето секојдневие. Затоа мојата препорака е да не посегнуваш по такви диети, телото само знае како да се детоксицира, има начини и системи тоа да го прави, затоа повеќе мислам дека ќе си одмогнеш отколку да си помогнеш. Врати се само на континуираниот начин на исхрана со редовност на оброци, доволно вода, добар појадок и ќе си ги постигнеш сите резултати кои што ги посакуваш.